Александър Васовски, почеток на летните подготовки со Металург. Екипата почна со тренинзи, се селите по два дена во Охрид, а забележуваме дека со првиот тим има и дел помлади фудбалери со кои што изминатата сезона го освоивте и првенството и купот на Македонија во младинските категории. Па токму така, тоа е еден показател дека се работи добро во младинските категории и наш извор на таленти и на играчи во наредните години би требало да биде токму таа школа, така да ни престарува задоволство што веќе се три четворица приклучени кон првата екипа, дел од нив се на медитерански игри со репрезентацијата до 19 години, така да мислам сме на добар пат да го направиме тоа што у принцип беше идејата на и на председателот и општо на клубот, едноставно да имаме јака младинска школа преку кој ќе црпиме таленти за првата екипа. Ете, докажавме дека клубот тоа што го зацртавме во младите категории и го остваривме, освоивме дупла круна и ќе продолжиме во таа насока.